Сите оние кои во главата имаат идеја за отпочнување на некој вид брзорастички и иновативен бизнис, отсега ќе добиваат пари од државата. Ова го предвидува новата мерка на Министерството за труд и социјална политика, а и нејзиниот фокус е ставен на младите. Со тоа го затвараме кругот на поддршка на оние бизниси кои што може да растат во нашата држава и не само да ги вработат основачите на бизнисот, туку да понатаму се развиваат како компании, да дополнително вработуваат нови млади луѓе и да со тоа создадеме една атмосфера на развој на економијата во нашата држава. Со оваа мерка ќе се понуди специјализирана обука и финансиски средства за сите млади луѓе кои имаат идеја и потенцијал за формирање на брзорастички компании. Целта, значи, при самото аплицирање во програмите кај Агенцијата за вработување да се идентификуваат оние млади луѓе кои што имаат реално иновативни идеи, иновативен потенцијал и капацитет и кои што може да креираат бизнис, кој што реално може да расте многу брзо. Сакаме тие млади луѓе да им дадеме посебна поддршка, посебна едукација, посебна обука преку програмите кои што ќе ги обезбеди Фондот за иновации и технолошки развој. За 2019 година, според нашите проекции, очекуваме некаде околу 150 млади луѓе да добијат можност да формираат своја фирма и потоа преку програмите за едукација да добијат можност исто така и да аплицираат и успешно да го завршат процесот на добивање на грант од Фондот за иновации и технолошки развој. Сите постојни инструменти за поддршка на фондот се однесуваат на веќе основани претпријатија и не ја опфаќаат фазата на развој од идеја до докажан концепт или прототип. Новата мерка ќе го прошири опфатот на финансирање на иновации кон целна група, физички лица и кон делови од иновативниот циклус, кои досега не се опфатени преку инструментите на фондот.